Седи на подлогата. Исправи го трупот. Нозете испружени напред. Свитка ја левата нога. Постави ја левата пета до десниот колк. Свитка ја десната нога. Прекрсти ја преку левата. Постави ја десната пета до левиот колк. Колената се едно над друго. Ако не се порамнуваат, постави перниче или блок под карлицата. Провери ја карлицата. Двете седални коски тежат рамномерно. Не се навалувај на една страна. Исправи го трупот. Продолжи го грбетот нагоре. Сега работи со рацете. Подигни ја десната рака нагоре. Свитка ја во лактот. Дланката оди по грбот надолу. Подигни ја левата рака настрана. Свитка ја во лактот. Дланката оди по грбот нагоре. Приближувај ги дланките една кон друга. Ако се допираат, фати ги прстите. Ако не се допираат, користи ремен или пешкир меѓу дланките. Лактите одат кон средината. Не се отвораат на страна. Рамената се надолу и назад. Градите се отворени. Вратот е долг. Провери го трупот. Не се виткај напред. Не се навалувај назад. Држи ја карлицата стабилна. Колената тежат надолу. Диши мирно. Не го задржувај издивот. Остани во позата. Пет до осум длабоки вдишувања. Со секој вдишување продолжи го грбетот. Со секој издишување омекни ги рамениците и колковите. Не форсирај. Ако има болка во колената или рамениците, намали ја длабочината или излези. Излез од позата. Полека отпушти ги рацете. Исправи ги нозете напред. Одмори еден здив. Потоа повтори со спротивна страна на нозете и рацете. Кратки корекции. Ако колената не паѓаат надолу, подигни ја карлицата на блок. Ако рамениците се креваат, спушти ги со издишување. Ако се виткаш во грбот, издигни се од темето. Ако не можеш да ги споиш дланките, користи ремен без срам. Крај.